Добар ден, почитувани гледачи. Добродојавте во уште една емисија Лилма. Пред неколку емисии зборував за лековитоста на листот од капина. Зборувавме за како капината делува на нашиот организам и како можете да си помогнете со листот од капина. Денес во оваа емисија сакам да зборувам за листот од малина, кој што е буквално сродник на капината, но верувате или не, без разлика што можеби за некој од вас станува збор за истата билка, меѓутоа лековитоста е доста поразлична и можам да кажам дека иако секоја своја билка си е лековита на свој начин, но споредувајќи капината со малината, можам да кажам дека малината итекако е полековита од самата капина. Во самиот хемиски состав, значи на листот од малина, можеме да најдеме многу витамини. Претежно, јас стално велам дека листот од малина е една билка која што е богата со витамини и минерали. Ова е една ризница, еден коктел, да кажам, на витамини и минерали, од кои што се содржат, значи, витаминот А, витаминот С, и тоа витаминот С во навистина големи количества, потоа витаминот Е, се наоѓа исто така калиум, калциум, железо, фосфор, магнезиум и слично. Листот од малина пред се морам да кажам дека е безбедна билка која што може секој да ја користи, значи може да ја користат мали деца. Исто така има доста научни податоци кои што потврдуваат дека листот од малина може да се користи за жени во фаза на бременост и тоа после третиот месец, иако морам да кажам искрено дека го немам применувано во терапии за лекување за бремени жени листот од малина, но напоменувам она што е заведено, односно она што е испитано од страна на научниците, дека некои жени, значи, може да го користат после третиот месец по 1 до 2 шоли на ден. Зашто се користи листот од малина? Листот од малина е наречена женска билка. Можам да кажам дека оваа билка е доста добра да ја користи секоја жена, бидејќи претежно, значи, многу ретко може да се користи од страна на машката популација, иако пак ќе кажам, нели, нема некои граници кај само жените или само мажите, меѓутоа бенефитите се многу поголеми кај жените отколку кај мажите. Претежно оваа билка е доста добра за подобрување на хормонскиот статус кај жената, значи оние жени кои што имаат проблеми со хормони, без разлика кои хормони да се, значи делува на урамнетежување на самите хормони, односно го подобрува хормонскиот статус кај жената. Сите оние кои што имаат обилни крварења за време на циклус, би било пожелно да користат оваа билка, бидејќи во нејзиниот состав содржи и танини, содржи и доста витамин Б комплекс, значи ги содржи сите Б витамини, а со тоа всушност делува на смирување на самите тие крвави одливи, но и воено делува на регулација на самиот циклус. За жените кои што имаат спонтани абортуси, за жените кои што имаат разлабавена матка, за жените кои што имаат разлабавени ѕидови на матката. Овие билка која што напоменувам дека секоја жена треба да ја пие, која што сака да остане бремена, која што има овие проблеми кои што ги наведов. Зошто? Бидејќи делува на можам да кажаме дека е единствена меѓу билките, заедно со виракот. Виракот нешто послаба кога станува збор за затегнување на тонусот на матката, додека листот од капина е изванредна билка за затегнување на тонусот на матката, затегнување во пределот на карлицата, значи кај жената, со тоа што на некој начин го спрема телото за бременост, па затоа примена на лист од малина во период од 3 до 6 месеци како чај, секако со паузи, значи делува на лекување на стерилитет, поготово женски стерилитет. Потоа, освен тоа што делува како превенција за абортус, значи делува и за зголемување на имунитетот, поради тоа што, како што реков, содржи висок процент на витамин С, значи го освежува организмот, го подигнува организмот, го подигнува имунитетот и воено делува на зацврстување на севкупниот организам. Делува како одлична билка за смирување, поготово кога имаме стресови, кога имаме панични напади, кога имаме депресија, анксиозност и слично. Оваа билка може да се користи слободно кај овие заболувања.
Можам да кажам дека листот од малина е билка број 1 за лекување на висока телесна температура, со тоа што делува на намалување на температурата во организмот. И воедно морам да кажам дека за сите оние кои што имаат проблеми со спиењето навечер, 1 час пред спиење треба да ја користат оваа билка. Покрај тоа што се користи значи за женски заболувања, за женски болести, може да се користи кај наразлични воспаленија во организмот. Потоа кај проливи, кај повраќање и слично, пак ќе кажам, поради танините во нејзиниот состав кој што ги содржи. А надворешно може да се применува за промивки кај воспалени очи. Кај мажите од друга страна доста добра да се користи за проблеми со простата, поготово воспаление на простатата, поготово најразлични инфекции на мокрачните патишта, исто така тоа важи и за жените, но претежно кај мажите можам да кажам дека се користи за простата и за уринарни инфекции. Кога листот од малина ќе се помеша со лист од капина и лист од јагода, ова ви е чајна комбинација за имунитет, па затоа може да се користи значи кај деца и кај возрасни. Оваа комбинација е доста добра на подигнување на имунитетот, бидејќи сите три билки во себе содржат високи количества на витамин С, делуваат антивоспалително, па затоа оваа комбинација покрај имунитет, значи може да се користи и за респираторни заболувања. Јас сум имал многу пациенти кои што промешани во еднакви делови лист од малина, лист од капина и лист од дива јагода, по 2 шолји на ден припремен чај од оваа комбинација, од овој микс, успешно излекувана пневмонија, успешно излекувана кашлица и воено зајакнат организам. Покрај тој факт да речам, за жените, значи за женски заболувања, доколку листот од малина се промеша со рузмарин, доста добро делува на регулирање на циклусот, или пак доколку се помеша со ајдучка трева, доста добри резултати дава во лекување на женски заболувања, за женски стерилитет. Од како се припрема чај од листот од малина, чајот од листот од малина се припрема многу едноставно, значи потребни се 2 супини лажици, изронети листови, значи листот како ќе се исуши, се рони добро и потоа се попарува со 500 мл изовриена вода, да стои поклопено 20 на минути до 30, се процедува, се пие 2 до 3 шолји на ден. Чајот се пие во период од 21 ден, односно 3 недели, пошто следува 1 недела пауза и потоа се повторува самиот третман. Може да се пие во подолг период, како што реков, после пораѓај, за жените после пораѓај, по 1 до 2 шолји може да се конзумира за регулација на крварењето, односно запирање на крварењето, па затоа и воедно за зацврстување на самата матка, која што после пораѓајот е значи малку разлабавена, односно да се врати тонусот на матката, да се врати организмот во положбата во која што претходно бил. Може да се комбинира значи со други билки, како што кажав, станува збор за една билка која што е доста безбедна. Јас од листот од малина правам тинктура, односно капки, кои што може да се најдат кај мене. Така да сите кои што имаат потреба од тинктурата може да ги најдат тинктурата од лист од малина може да најдат кај мене и секако за повеќе рецепти околу билките и лековитоста на билките можете да ги најдете во мојата книга Даровите на големата мајка природа, која што исто така можете да најдете кај мене. Верувам дека научивте нешто ново, верувам дека ви се допадна оваа емисија. Ви посакувам да бидете во добро здравје, до наредно видување, поздрав!